Одбележувањето на патронот на Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев во Штип беа пуштени во употреба пристапната рампа и амфитеатарот, прва летна сцена во градот. Со децении библиотеката го имаше проектот на хартија за изградба на вакво амфитеатарско решение, меѓутоа дури денес во ова 2016 година се реализира еден ваков проект и тоа по повод 70 години од постоењето на самата библиотека. Капацитетот на оваа летна сцена е 275 седишта или, пластично кажано, со други зборови речено, тоа е половина дом на култура, значи капацитетот на Домот на културата е 615 места, тука имаме 300 места и сето тоа ќе биде едно одлично место, една одлична локација за случување од секаков карактер. Ние ценевме дека треба да инвестираме, треба да помогнеме и мислам дека добивме одлична летна сцена која ќе ни биде за Штипско културно лето, но и за други манифестации, затоа што 300 луѓе у секое време може да се соберат овде. Ни престојат уште некои мали ситни работи кои треба да ги довршиме. Битно е да тоа што го направивме да се одржува. Учество и соработка за денешниот изглед на Градската библиотека за хортикултурното и инфраструктурно уредување имаат двете јавни претпријатија од Штип, ИСАР и Стипион. Јавното претпријатие ИСАР, значи, овде инвестираше 2500 евра, односно ги набавивме жардињерите, ги посадивме со цветен насад, го средивме овој просторот, го исчистивме комплетно и го припремавме за свечено пуштење. Јавното претпријатие Стипион веќе два-три месеци работи на овој објект, така да го речем. Денес го пуштаме во употреба. Се надевам дека сите граѓани од градот ќе бидат задоволни со она што ние сме го направиле. Инаку на оваа летна сцена ќе бидат добродојдени сите уметнички здруженија и поетски дружења, а во рамки на Штипското културно лето веќе се најавени и поетските читања за Шопов.